доколку збориме за легитимитет и легалитет на еден пратеник, тогаш по нашиот устав станува збор за тоа дека пратеникот е одговорен према граѓаните и е слободен во своето убедување. Тоа дали стел потпис на таа иницијатива, па потоа се повлекол, значи, согласно правните норми, тој пратеник не е обврзан тоа да го почитува. Од друга страна, ја спомнавте вие коалицијата предизборна на БЕСА со СДСМ. Точно. Ако гледаме така, ќе видиме дека пратениците од БЕСА на минатото годишните парламентарни избори, легитимитетот од граѓаните... Го црпат преку таа коалиција. Црпат преку таа коалиција и од друга страна станува збор за едно неморално, условно кажено, напуштање на коалицијата на БЕСА поради икс причини, поради гласањето повторно во Желино, што е исто така легитимно, бидејќи вие не може да им забраните на тие пратеници да не искочат од таа коалиција и после тоа да гласаат против таа коалиција и да срушат владата, но од друга страна па не може вие да обвинувате еден нивни пратеник поради кој било да е причини зашто него почитувал претходно договорениот став на партијата. Сме изнагледале милион такви примери. Да го спомнеме примерот и на покојниот Амди Байрам, кој го спомна лидерот на опозицијата Христијан Мицковски, поистоветувајќи го чекорот кој го направи пратеникот Кастриот Реджепи со неговиот потек. Мислам дека многу навлегуваме во една ситуација без да видиме целата суштинска ситуација во која се случи тоа крешчендо во изминатата недела. Јас секогаш велам дека внатрешно политичките состојби во Македонија дефинитивно се определени од надворешно политичките ориентации на самата држава, на самото општество и на Македонија, односно кон незиниот европски и евроатлантски пат. Да бидеме честни и искрени пред граѓаните, мала држава сме, знаеме како меѓународната заедница, така наречените стратешки пријатели или западни земји кон кои ние се стремиме да станеме полноправна членка на Европската унија, веќе сме членка на НАТО, како влија во внатрешните политички разврски во Македонија. Едноставно не беше случај на посетата на холандскиот премиер Марк Руте, едноставно простор информација за која не сум сигурен дека е така, но не ја исклучувам дека пратеникот работел во холандската амбасада претходно 12-тина години. Од тука влечам некој заклучок. Мислите се до тоа имало влијание? Апсолутно имало влијание од проста причина што, како што и вие напоменавте, само извинете. Дали, морам да подпрашам, дали доаѓањето на високи странски државници се договара од денес за утре или се договара неколку месеци однапред? Видете, може ова беше едноставно гаснење на пожар од проста причина што сакав да напоменам дека се случи изборите што веројатно тоа беше, се се случуваше на брзина во Собранието, веројатно посетата на Руте е договорена многу порано. Но политичкиот моментум беше многу клучен поради изборите парламентарни во Бугарија,